Почитувани, ништо не е сменето во ВМРО-ДПМНЕ. Партијата предводена од Христијан Мицковски работи по инструкции на бегалецот од правдата Никола Груевски. ВМРО-ДПМНЕ и Мицковски отворено работат на враќање на режимот. Последен доказ за тоа е и шефицата на кабинетот на техничката министерка за труд и социјална политика во претходната влада, Марија Апостолова. Шефицата на кабинетот на Рашела Мизрахи е поранешна советничка на Груевски, дел од 90-те советници на осудениот криминалец во бегство. На Груевски очигледно не му е доволно што го контролира Мицковски, туку целосно ја држи контролата и преку сите кои се дел од кадровската понуда на ВМРО-ДПМНЕ. А кадровската понуда на ВМРО-ДПМНЕ се кадри блиски до Никола Груевски, со што се докажува дека Мицковски е само вршител на должноста претседател на опозицијската партија. ВМРО-ДПМНЕ и Мицковски се нечесни и неискрени кон граѓаните. Не нудат ништо, освен обнова на режимот и заробената држава. Затоа на 12 април одново ќе бидат поразени. На 12 април граѓаните силно ќе порачаат: режим никогаш повеќе.